Битолската група Фолтин по повод своето 25-годишно постоење во античкиот локалитет Хираклија ќе одржат целовечерен самостоен концерт на 21 август од 21 часот. Концертот е по повод 25 години од првиот настап на групата кој се случи токму во Хираклија во 96-та година. На концертот во Битола, освен колажот од предходните 9 албуми, Фолтин премиерно ќе го одсвират и нивното најново издание Simultan Backnash. Концертот во Хираклија се случува после низата промотивни концерти низ Македонија и странство. Настанот ќе се одржи според протоколите за одржување настани на отворена.